Јавното предпријатие Паркинзи на општина Центар во соработка со сообраќајната полиција од Скопје во периодот од 9 до 15 јуни 2025 година со помош на специјалните возила Пајак отстранија 154 непрописно паркирани возила, кои го попречувале нормалното и безбедно одвивање на сообраќајот, извести Паркинзи на општина Центар. За трајно решение на сообраќајниот метеж и проблемот со неправилното паркирање, неопходна е поголема сообраќајна култура. Затоа, јавното предпријатие Паркинзи на општина Центар и секторот за внатрешни работи Скопје во наредниот период ќе продолжуваат со секојдневно отстранување на сите непрописно и несовесно паркирани автомобили во општина Центар, се со цел да се подигне сообраќајната свест на повисоко ниво и да се зголеми безбедноста во сообраќајот. Во меѓувреме, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата спроведува кампања за унапредување на сообраќајната безбедност низ целата држава, со цел создавање по безбедна и по културна сообраќајна средина за сите учесници во сообраќајот. Во склад со актуелното време, летната кампања веќе започнавме активности, низ активности на теренот, со цел да се унапреди безбедноста во сообраќајот, особено по овие, да кажеме, поголеми, повисоки температури, горештини, но и нели сезона на стари одмори, нови одмори, каде што се зголемува фреквенцијата на сообраќајот, особено на поголеми дестинации. Оттаму апелираме до сите учесници во сообраќај кои одат на подалечни дестинации да ги почитуваат правилата, прописите, пропишаната сообраќајна сигнализација, да си го проверат возилото пред да тргнат на пат, да одат во склад со пропишаниот одмор, значи на 2 часа возење 21 минути, да одмараат, да се освежуваат, да пијат повеќе вода и течности, се со цел да го намалат евентуалниот негативно влијание на високите температури. Да се ги проверат возилата и сето она што треба технички да е исправно, со цел безбедно да пристигнат на посакуваната дестинација. Апелираме да бидат повнимателни, поконцентрирани, бидејќи нели кога се оди на одмори на подалечни дестинации, малце паѓа на некој начин концентрацијата. Затоа апел, бидете концентрирани, почитувајте ги правилата и прописите и одмарајте на подалечни при возење на подалечни дестинации. Во однос на мотоциклите, велосипедите и електричните тротинети, како и пешаците, бидејќи е зголемена фреквенцијата, да внимаваат, да се однесуваат културно, да возат таму каде што им е пропишано место, со пропишана брзина и се разбира да возат таму каде што има услови за возење. Апелираме се со цел да се намали евентуалните несакани последици од сообраќајот. Во првата половина од месец јуни, Министерството за внатрешни работи евидентирало вкупно 9400 платни налози по основ на разни прекршоци од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата и многу помалку по основ на Законот за возила. 1456 прекршоци биле изречени заради брзина на движење, 2098 за неправилно паркирање, додека пак 1069 учесници во сообраќајот се отстранети од сообраќај поради непоседување возачка дозвола. На 560 учесници во сообраќајот им биле изречени прекршоци за некористење сигурносен појас. 398 лица биле казнети за говорење на мобилен телефон при управување со возило и уште 1038 мотоциклисти или нивни сопатници заради неносење заштитен шлем. Од Министерството за внатрешни работи информираат дека 36 лица биле евидентирани за минување на црвено светло. 20 прекршоци биле изречени за лица што управувале електричен тротинет и 7 за велосипедисти, како и 223 прекршоци за пешаци, додека пак од сообраќај биле отстранети 270 возачи заради прекумерно количество алкохол.